По повод Меѓународниот ден без автомобили во петок на 22 септември, Општина Кочани ја организира велосипедската тура по патеката на Оризот. Настанот е отворен за учество на сите граѓани, љубители на велосипедот, рекреативци, членови на спортски и велосипедски здруженија. Велосипедистите ќе возат на релација Кочани Горни Подлог Мојанци Грдовци Кочани. Поѓањето е во 16 часот од градскиот плоштад. Турата ќе биде спроведена според протоколите за безбедност во сообраќајот од страна на одделението за внатрешни работи Кочани. Предходно во 15 часот и 30 минути во венчалната сала Ротари клубот Кочани Виница ќе одржи презентација на проектот Авантури на две тркала по пат на комарците. По патот на комарците проект кој опфаќа мапирање на територијата на општините Кочани, Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци, како и промоција на здрави навики преко велосипедизам. Со велосипедската тура по патеката на Оризот, Општина Кочани се вклучува во одбележувањето на Европската недела на мобилност и го поттикнува користењето на превозните средства кои што не ја загадуваат животната средина.